Се уште се трага по преживеани во Одрач, кој заедно со Тумана беше најпогоден во вчерашниот земјотрес во Албанија, во кој загинаа 26 луѓе, а повеќе од 600 се повредени. Во Одрач е нашиот Павле Беловски. Павле, каква е ситуацијата сега во Одрач? Марија, ние се наоѓаме во една од приградските населби на Драч, каде што се наоѓа куќата на семејството Лала и се смета за една од најголемата трагедија по синокешниот земјотрес. Во оваа куќа зад нас шестченото семејство Лала, куќата им се урна над глава и останаа заробени две близначиња на две годишна возраст. Се сомнева дека таму се уште две деца со нивната мајка и највозрасниот член на семејството кој што е инвалид, но пристапот до нив кој биле на најверојатно вториот кат е многу тежок, бидејќи цели три ката се урнати над нивните глави. Целиот фокус на полициските специјалци, на армијата на Албанија, но и помошта која пристигна од сите земји е токму на оваа локација. Повеќе од 30 часа се обидуваат со целата механизација, опрема која пристига од сите страни од светот да пристапат на заробеното семејство. Не помалку труд вложуваат и вложува и екипата од Скопската противпожарна бригада која е заедно со италијанскиот тим овде целиот вчерашен ден преку ноќта, не ве ги продолжуваат и денеска. Со нас е Владко Стојановски од противпожарната бригада, кого успеавме од урнатините да го донесеме за да ни објасни во детали до каде сте стасани Симоновски и дали има надеж некој излезе жив од овие урнатини. Ние од вчера од вечерните часови негде околу 19:30, околу 20 часот не префрлија, не донесоа на ова место. Они го обележа како една од најцрните точки, затоа што ќе морам да те поправам, затоа што овде веќе живееле 9 члена на семејство, од кои две деца се веќе починати, едниот е во тешка здравствена состојба во болница, другите 6 се останати внатре, од кои едниот инвалид. По локални населенија во Мештани кажуваат дека се две близначиња од две години. Во моментот ја рушиме третата плоча, значи се руши заедно со италијанската екипа од која што заедно работиме од вчера цела ноќ. Ние бевме до некаде околу 4 часот, савале продолживме од 8. Еве до овој момент сме се уште тука. Може да забележи камерата дека веќе едниот дел го отворивме и сега се пристапува кон втората плоча, кон вториот спрат, каде што се надеваме дека тука ќе бидат веќе телата на Телата поминаа 30 часа. Во вакви ситуации може ли да преживе човек толку долго? Па видете, по она што ние не сме толку многу експерти за вакви ситуации, за рушевини за ова зона, тука сме како запомошали со италијанската екипа во координација со нив се разговори, тешко дека е некој преживеан од ваквото. Имаше некои индиции дека има телефон заборавен, дека звонеше телефонот внатре, ама никој не реагира на телефонот и така да покушаваме од горниот спрат од кај што звонеше телефонот да се влезе таму. Дариме, Марија. Како помина ноќта во Драч? Имаше серија земјотреси и во текот на вечерта. Ти цела ноќ практично беше во најпогодените места. Ноќта беше мирна, но веќе из утрината предполадне и ние почувствувавме неколку тресења, три земјотреси за само 8 минути, но тоа е доволно за жителите, на граѓаните на Драч да одбиваат да се вратат во своите домови, бидејќи они објекти кои не се срушија од повеќето се оштетени и никој преку вечерта не се осмелуваше да остане во нив. Камерата на Телма успеа да влезе и во една од зградите која останала на своите темели, но затоа внатре сите станови беа оштетени, повеќето станари биле повредени, никој не загинал, но затоа па граѓаните најдобро велат, најдобро опишуваат како ги поминале оние кобни 35 секунди додека траел земјотресот. Предлагам да ги чуеме нивните изјави. Наодам ќе ме калун, наодам дјуд наодас, дјава трамеден, ано гуле пош на врап. Dolën në kafët. Përsëritet, nata e mpashme, vendosëm familjarisht dhe ndoshta
shumë e qindje e madhe e qytetit e kaluan jashtë. Pavlen, nema cena na за човечките животи, но има ли некакви проценки за штетата во Драч? Колку време ќе му треба на градот за да се опорави? Градот денеска почна да функционира. Марија, граѓаните примурани одеа на своите работни места, се раздвижија, но повеќето со плач, со солзи во очите ги гледа нивните домови кои, иако не се срушени, тие се оштетени долго дека некој ќе се врати од нив. Проценките се дека ни самите власти немаат проценки колку од колку жители го напуштиле Драч во околните места или се кај пријатели или пак ќе домуваат некаде на друго место, бидејќи властите се сконцентрирани да на оние неколку локации кои остана се уште не откопани, да се најдат и оние лица кои недостасуваат. Бројот на жртви се искачи 26, но ако се земе предвид и ова локација каде што се заробени 6 луѓе, но и уште една локација, еден хотел во самиот центар на градот, каде што уште еден 52-годишен собственик на хотел останал заробен на првиот кат, тогаш бројката од загинати би поминал над 30. Повредените се бројат во стотици, дали се хоспитализираат и во Тирана, во универзитетската клиника. 30 до 40 се задржани таму на лекување, но човечките животи не може да се надоместат, а за штетите допрва ќе се прават проценки, бидејќи овој страотен земјотрес отвори многу прашања во Драч, како изминативе години се градело, како се носеле деталните урбанистички планови и какви материјали се употребувале за градба, бидејќи повеќето објекти не се срушија, но само дел предизвика огромни човечки жртви. Марија. Благодарам, тоа беше Павле Биловски од Драч, посилниот земјотрес кој вчера ја погоди Албанија.